I pozdrav na site, tuka sum so Pau Vito, to je jedan youtuber koji ima 100 subscriberi, znači isto, znači tuka sme jas i toj. Сега то е еден од тие четворицата кои ги двајтнавме во Faction. Точно така. Да. И на Skype почнуваат да ми досадват, ама треба да го направам Skype на бизи, значи то сега одмора. Не, нешто тај го на Invisible или как беше? На бизи го клави ништо не ми можат. Не можат да ми досадват, да ми звонат. Така, сите да не се лютите оти не сте во Faction, значи не може сите да бидите. Па тај кога си познат и добар, тај. Па не само тој, пој ќе гледав некој. Дали некој има безобразни, ќе дојде во Faction, ќе руши се, ќе нема да влезе пак на сервер. Зато не се не може сите. Да. Па се, какви постојат? Значи, по другите епизоди ќе бидат и другите. Нема може да нема да зборат тие, ама значи во PvP заедно со нив ќе бидиме. Да. Ми треба може некој PvP турнир. Помеѓу некој сечен. Да. Имаш ти јадење во тебе? Имам. Сакаш ли? Не. Само те прашам дали имаш. Па секој лидер мора да се грижи за своите. Ти да не го взема Apple? Имам две имам за мене во мене. Епа да. А имаме колко имаме? Три? Четири имаме во честовите. Денеска, че, како што рече, нам не знам дали рече, дека ќе ги доградиме кулите. Да, кулите ќе ги доградиме, ова место од сите дрва веќе ги изчистивме и уште нешто малце. Еве го Муджо. Муджо. А може че го доградам дзидо тука. Догради го. Јас да го да земам јадењето, да си доиспечи. Значи заедно со Пау Вито ќе снимаме. Ако можеме, ако не излегват некои проблеми. И време да се погодиме од ти... Да. Училиште ова, она. Ти кој јас ме на си на училиште? Прво. Ми јас сум прво, значи можеме да снимаме негде. Да. А чека, цел време ли си прво ти? На два месеци се минвам. Епа добро тоа. Еве ја уште на Apple. Дале вие глас од чего от Apple. Тука кулата да направим малце поинаква од другата, можеме. Правят ти, јако ја правам и ти, јако правиш, ќе бидат по-различни. Е, па ако малце по-различни да бидат, не мора исти. Не, да. Ја ти да долу да градам още. Опа, грешка. Добро. Да кажам за на сервер мини-гейм, што ќе бидат, ќе ги... Денес ќе пробам да ги завршам. И да бидат пуштени за... до утре, ако може. Значи има ли пак шотбол? Ке ги има сите што беа истите, само паркурот ќе биде менат. Паркур одма с досадва. Еднаш го помениш и готово. Епа... Ке биде направен. Знаеш ли, сега скали, чувам от другата скалите да ги направам. Се стемнува, гледам. А, чекай, да бият ледърс или скали, стейрс, как да бият? Не знам. Кой би го земи, кой по-мало се дърва трушат тия земи? Епа, едните со стикс се правят, другите со дърва. Тие со стикс можеш. Оди ли? Каналот, значи на Пау Вито ќе можете да го видите во дескрипција и тој ќе го има мојо. Да. Го сакате да ги видите. Чекай, не шо.
Има тука, вака. А от кой скали направя? Ела, дой, че ви да видиш. Ми аз такви я направя много, да не видят различни много. Ти гледаш, малце я направя различни и она различна, по-го така, не исти си да видят. Ела, дой, дай, да видиш. Поможи ми с овакви. Чек съм нещо, че направим аз тука. Стави ми покрив, ама не вака. Значи вот ще биде како Empire. Како некој замок на ютубери. Фекшенот. Ле. Значи вчера пола, ако објавив кој се во Faction Scoop, почнаа на Facebook, значи да ми досадуваат. Дека не се, да ми досадуваат. Сите сакаа во Faction, ама не може сите како кажа. Ама не можеш да му веруваш на сите. Ама многу бараа да бидат во Faction. Сите ти се налитам, не знам, буќе другар, не знам, таму нешто друго. Еми се... Не можеш сите, како што кажа. Ај види го покрило ток сакаш на ваа култа ја шо пишу. Ја убав е, аре. И тука такав ќе направам покрив. Да. Само да направим уште торчови тука. И пак ја ме мала. Ме падна долу, све стави ја зеде. И мурджо го сте, па јас не треба да тепам. Чекай. Имаме 6 apples. Колко дърво имаш вътре? Много. Дай Закаш. Нещо. Не. Е, добро, достави я, за да го направим се покриват и... Има и в честите много. Знам дека има. Има много собирано. Много ми трябваше за ова да го направим. Да го скашим. Тук е едно. Сега тук е цяло осветлено, така да не може да се спълнуват. Да се спълнуват надвор от това, ама. А на ако надвор? Така е стал светло. Чакай тук да осветлим. Ей, на дзидот се спълнува, те. Знаеш ли? Кой кажа, можеш, кой то, колко ще имаме такви? Колко имаме? Аз си, че нямам тука, гледам, че нямаме. Шо? Торч. Я я. Па да ги кажеш ти. Он дека трябва да направим да чуши на кула. Тука? Да. Само да ядам. Пази позајте. Ух, колко идат. Ух, леди. Гледате ги ги от теба. Мурджо ги ги от теба. Мурджо. Мурджо фордовине. Нещо и от тука. От тука да бе направим ли влез? Бе, аз направих един влез, ама направя го. Не, от двете страни не се влез. Васо. Ело, от невисока да биде от сито. Да. А да засадам ли пак дрво или не? Не знам, засади ако... Може ги ни се найда сигурно от дървото, не има нищо. Да, да. Доста се много.
Ова највисока да биде или? Ај. Там тоа не е висока. Уште малце не треба, е вака од тука се гледам, ну вака се гледа, уште малце уште ми блок. У, вака се гледа, толку може да е висока. Мој ман дека да гледаме далеку. Ај, ја, чек да да земам право вода. Уф, за малце. Да спало да падна в погод. Да земам дрво јас. Јас без храна останав пак. Не, без храна останав, да дрво имам. Кваа фрија се пичи нешто и колку има дрво. Ја ги земам сите, не? Добро, ако ги се земи, имам во мене. Чакай, ба, вода тука. Не мора со дрво, можеш и таа со... Ако. Да изгледа убаво. Ај со дарт чога да правим. Ой, зомби. Бегай. Кида зато имам, може ми малце надворо док убрам до осветлени, пак се спавнуваат внатре глем пајаци. Ој, прибери си го мурджу ти. Пук на крипер. И останав без дрва. Ево, сивни се доле. На. Колку има тука? Добро, доволно ќе би. Има уште еден стек падна под. Аве, аве го сум го зел, не ви. Да, да, да. Ајде, ба, не требаш тука, не. Мурзо сите ги тепа, ништо не става живо тука. Имаш ли уште скали? Дом да направи, чекай че направи. Скали не имам, ама два стики имам само. И ја имам два стики. Не достигам тука. Да завршиме и овај, само ова... Кулата и да завршиме епизодата. Бива. Не, кой пише на скайп? Нека да му бизи, бизи и готово. Нека си пишете. Волко или още скали трябва? Опа, грешка скала. Кај колку што види да се качи до тука догоре? Скроз догоре. Ме не знам. Там од тука ме убо да гледам, убо се гледам. Може и ме до тука, значи. Таму по... А не, така, до там. Чека уште е чом там по. Там да ги изкршам вие. И ми пукна. Екс. Чекай, кит стартер, дали не знам дали да напишем. Напиши от една. А, еве, добро, не сум. А може ли спаунери да се купуват? Не може. Да направим XP фарма за тоа. Мој ме најме сигурно тука негде спаунер близко им. Да, да, да. Дај уште скалите да ги клавим и готово ќе биде ова. Цела сила ми ојде. Мурджо!
Он много пиляшко отводит. Да. Чек, чек. Да и сукаршен вер. Да, то. Е, пошел ли штука сега да завършим, е? Па може. Ева тук да видим Affections да се гледа. Чекай, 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 нагоре. Тук една скала да стане. Е така. Епа, тук ние, значи, ќе завършиме. Да. Поздрав од мене и од мене толку. Ето и од... И поздрав и од мене. Епа, се гледаме во некоја друга прилика. Чао од мене, толку од мене. И поздрав од мене. Ајде.